Со мини инвестициски бум, Кочани ќе ја започне новата 2026 година, најави градоначалникот Влатко Грозданов, набројувајќи некои од проектите. На 2 јануари 2026 ќе ја започнеме годината со еден убав настан, каде ќе ја отвориме градинката, тоа е склон од градинката Детелинки во населбата Бејрут, каде очекуваме згрижување на над 150 наши најмлади сограѓани. Во јануари стартуваме со три капитални инвестиции кои ги најавивме и предизборно и во нашата програма, а тоа е поврзување на Кочани преку јужниот булевар со експресниот пат Штип – Делчево, кој исто така е најавен за изградба интензивна во 2026. Имаме заради заобиколување на сообраќајниот метеж во градот проект за изведба на мост на Кочанска река помеѓу улиците Вера Которка и Лазар Андонов и долгогодишните проблеми со водоснабдувањето, имаме реализација на капитален проект со реконструкција и нова изведба на потисен цевковод во Кочани. На неколку дена пред Нова година отпочна сообраќајно-безбедносната адаптација кај фабриката Амфенол за приклучок од експресниот пат Кочани – Штип кон Штип. Отпочнуваме со изведување на градежни активности за патот кој треба да ја поврзува компанијата Амфенол со регионалниот пат Штип – Кочани, за да се избегне вклучувањето на експресниот пат. Сите овие проекти Грозданов ги опишува како мини инвестициски бум. Се надеваме на еден мини инвестициски бум на стартот на годината, а во текот на годината, како што ќе се одвиваат реализацијата на програмата и проектите кои ги имаме зацртано, ќе информираме дополнително.